Екипата на Канал 777 ги во киносала на Железничка зграда во Скопје по повод АКТО фестивалот. Овој фестивал за современи уметности кој што изминатиот месец 3 дена можевме да го следиме во Битола, почнувајќи од вчера па се до 28 месецов ќе се одржува и во нашиот главен град. Активностите денеска во рамките на вториот ден од овој фестивал почнуваат со работилница во врска со детално урбанистички планови. Деталите околу ова ги слушаме од разговорот во продолжение со Ивана Дракшик, представник од Плоштад Слобода. Здраво Ивана, денеска ти ќе држиш работилницата за детално урбанистички планови во рамките на вториот ден од АКТО фестивалот за современи уметности. За каков настан по конкретно станува збор? Пове е практично соработка помеѓу Плоштад Слобода и АКТО фестивалот за современи уметности. Плоштад Слобода во моментов имплементира проект наречен Град за сите, урбанистичко планирање за граѓани. Станува збор за проект кој што има намера да ги оспособи, еманципира граѓаните да се вклучат во процесите на просторно планирање во нивните општини и градови. А потекнува од нашето искуство до сегашно, дека кога работиме со локални заедници, со заинтересирани и активни граѓани, на некој начин тие добиваат многу повеќе мотив, елан и енергија да бараат отчетност, да бараат транспарентност, јавност и учество во процесите на планирање, дури откако ќе ги разберат процедурите низ кои се поминува за да се донесе еден план кој ги креира плановите и пред се, дури откако ќе научат, откако ќе разберат како се чита еден детален урбанистички план. Така да моите колешки и јас, со поддршка на Хајнрих Бол фондацијата, по прв пат работиме проект со нив, добивме поддршка да изработиме прирачник за читање дупови. Значи, во него обработуваме два аспекти, техничкото функционално читање на деталните урбанистички планови и важноста на учеството на јавноста и на граѓаните, на локалните заедници во процесите на планирање. Така да денеска ја избравме и оваа зграда, една од најубавите згради и еден од најеклатантните примери на како би можела една урбана заедница да изгледа, Железничката зграда во Скопје. Единствен пример од овој вид на ваква зграда, каде што постои функционална заедница на граѓани, која што има заеднички простори и освен што се интересира за собствениот личен простор на зградата, се интересира и за влијанието на планот врз нивната зграда, меѓутоа и на нивната поширока средина. Така да денеска тука во киносалата на Железничката зграда ќе држиме оваа работилница со некои жители на зградата и некои други граѓани и граѓанки кои што се заинтересирани да се вклучат во процесите на планирање. Што покажува вашето досегашно искуство? Колку е голема јавната свеска и луѓето во Македонија за тоа дека може да учествуваат во урбанистичко планирање, за тоа дека некои информации кои што сепак не се издаваат во јавноста се јавни информации? Па тоа е една од нашите примарни цели, значи да им покажеме на граѓаните и да инсистираме на тоа дека јавноста, дури овакви закони, после овакви 10 години опресивни менување на закони, 60% од македонските закони се сменети по јавна или брза постапка, меѓутоа дури ваква легислатива каква што ја имаме сега, овозможува некаква јавност во процесите на планирање на градовите и општините. Наше е да го земеме тоа наше право и да го искористиме, меѓутоа нашата теза е дека што повеќе ги користиме тие можности, ќе бараме уште повеќе. И затоа се што се трудиме да направиме е само да се погрижиме корисните информации да дојдат до граѓаните и граѓанките и мислам дека после тоа оние преземаат работата. Такво искуство имаме со Дебармалци. Имаше ставен на дневен ред, односно веќе најавна анкета минатиот август во 2015 година, еден ужасно неквалитетен и штетен детален урбанистички план за Дебармало. Додека ние како Плоштад Слобода дигавме галама, градоначалникот на Општина Центар ги откачуваше тие критики како неосновани, несериозни, меѓутоа потоа кога граѓаните се едноставно им покажавме што да прочитаат на дупот и видовме дека станува збор за проектирани 50 метарски згради во Дебармало, за преземање на цели парцели под некаков си посебен интерес
и граѓаните сами се активираа тогаш и градоначалникот, иако беше присилен, го изигра тоа дека по негова добра волја ја продолжува јавната анкета за 10 дена. На таа јавна анкета мислам дека имаше рекордна излезност на граѓани да го кажат своето мислење за предложените решенија во ДУПОТ, а подоцна следуваше и цел еден процес на дискусија и со урбанистичкото биро кое го работеше овој план, со одделот за урбанизам во општината, со граѓаните, со нас како здружение. И едноставно така почнавме еден процес кој што да речеме е прото процес како би требало да изгледа планирањето во нашите општини и нашите градови. Дополнително мислам дека граѓаните се освестени поради се по-јасното и се по-страшното уништување на јавното зеленило. И со тоа што се со мали дождови, со мали ете, временски непогоди, се тоа што се случува во нашите градови, мислам дека стануваат се повеќе свесни дека е политичко прашањето на просторното уредување, на урбаната опрема, на зеленилото во урбаната средина и мислам дека се повеќе го бараат тоа, го бараат да им биде почитувано тоа право и се надевам дека со оваа работилница и ние ќе дадеме дополнителен мотив за тоа. Да, па изминатиот период имавме ни за протести, како во главниот град, така и во внатрешноста против градење на приватни објекти на сметка на уништување на зеленилото. Ивана, јас овде ќе ти се заблагодарам за одвоеното време. Почитувани слушатели и гледачи на канал 77, нашата екипа и понатаму останува овде. Се наоѓаме на почетокот на вториот ден од АКТО фестивалот. Останува да видиме и да ви известиме за тоа како течат останатите активности. Деталите околу ова може да ги слушате на една од нашите 32 фреквенции или да не следите преку видео на Facebook радио мрежа канал 77. Од Скопје, Вања Мицевска.